Во овој издание на студио на Нова, кој ќе говориме за земјоделието, ново контекст на изборите и договорот од Пржино. Со мене во студиото е помошникот, односно заменик министерот, дополнителниот заменик министер за земјоделие, Љупчо Николовски. Добро дојавте. Добро дојавте. Околу се знае кој е точно вашиот мандат и зошто сте вие таму. Вашата мисија, ако може така да наречаме, да спречите земјоделието и фондовите во земјоделието, наменети од буџетот, да се користат за злоупотреба или изборна корупција и други злоупотреби, бидејќи постоја сомрежи околу тоа прашање. Дали по вашиот влез во Министерство, вие ги потврдивте тие сомнежи дека парите наменети за земјоделието се користени за изборни манипулации? Точно така. Значи, од самиот почеток, уште во предходната година, после изборите 2014 година, и она што го пишуваше и констатира многу извештаи кои што беа на релевантни меѓународни институции кои што ги следа изборите, земјоделието беше посочено, субвенциите исто така, доделувањето на земјиште, притисокот над земјоделците беше нотиран како начин на корупција над гласачите во целиот изборен период. И токму затоа, во дефинирањето на нашите барања за организирање на слободни, фер и демократски избори во целиот овој период, Министерството за земјоделие беше едно од клучните институции. И затоа сте вие таму да спречите евентуални на изборите кои треба да се одржат во април. Претежно нашата улога е да организираме и согласно договорот и согласно сите измени на закони кои што ги направивме, да спречиме злоупотреби и користење на ресурсите на Министерството, на сето она што е под капата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во предизборни цели, за да имаме граѓаните, земјоделците можат слободно да изразат својата. И имате ли сега вие увид во тоа како тие пари за земјоделието, субвенција, доделување на земјишта и други бенефиции кои Министерството на земјоделие ги давало и може да ги дава на земјоделците, се користеле во такви цели? Дали имате информации со кои се потврдуваат тие сомнежи за кои се говорело порано? Апсолутно. Ние први не најдовме на отворени врати, како што може луѓето, граѓаните мислат, бидејќи како и во другите, така и во ова министерство, соочивме со низа проблеми. Нашите луѓе први во кабинетите не се вработени уште. Значи не се подпишани од директорот за агенција за храна и ветерина, не го подпишува преземењето на луѓе од кај него во мојот кабинет. Нешто што по законот за влада е загарантирано, нешто што е дебатирано и во преговорите во кои што јас сум учествувал при договарањето на овој закон и во Пржино и во клубот на пратеници, тоа беше интенцијата да формираме кабинети и луѓе со кој што ќе работиме. Сега да кажете дека немате добра соработка. Не наидовте на добра соработка од администрацијата во Министерството за земјоделие. Можам да кажам дека одредени постојат луѓе, сектори, раководители кои што одредено... обструираат вашата работа. Да, има и луѓе кои што обструираат, но има и луѓе кои што професионално си работат својата работа, но сферите кои што ги покрива ово министерство, двете се клучни. Земјоделската политика, тоа е како се доделува земјоделското земјиште, односно секторот за регистрирање и управување на земјоделско земјиште и платежната агенција. Таму информација не може да добиете. Ја поднесов 50 на барања уште првите денови кога влеговме во Министерството. Сите барања се на основа на Законот за влада, сите барања се на основа на Правилникот за систематизација, на легислативата која што ја регулира материјата на земјоделството и по која што работи Министерството, луѓето, работените секторите. И верувате, таму каде што не е нешто спорно, каде што бараме редовник, некој годишни извештаи, статистики и слично, ги добиваме. Но онаму каде што поставивме клучни прашања, да, каде што поставивме и побаравме, пример, од платежната агенција, побаравме за неколку последни години извештаи за тоа колку се планирани, колку се реализирани, колку се исплатени средства од програмата за финансиска поддршка во земјоделството и од програмата за рурален развој и од програмата за ИПРТ. До денес не добивме ниту една информација. Какво образложение? Тоа е информација која инаку би требало да биде достапна по закон за пристап до информации од јавен карактер.
Да. Со кое разложение вие не добивате? Немам разложение. Апсолутно неприфатливо. Затоа денес излеговме во јавноста за да ја нотираме ова прекршување на договорот од Паржино. Они велат дека трошат 100 милиони евра годишно буџет за субвенции, кое што не е така. Нивните податоци покажуваат дека од законот за исплата на буџет, објавен во Службен вестник, дека последните 4 години 140 милиони евра планирани не се исплатени на земјоделците, тоа го констатираме и со многуте жалби поплаки од луѓе од терен, кои што имаат комплетни документации, одобрени решенија, дури и добиени судски спорови, ама не исплатени. На вистинските земјоделци на огромен дел не им се исплатиат субвенциите. Имаме тотална блокада од оваа платежна агенција, тотален молк. Има, може да се надмине тоа, бидејќи кога не се надмине... Ние нема да... Ние нема да... Клучните линкови со кои вие треба да остварите некаква соработка, бидејќи во спротивно, просто се доведува во прашање вашиот мандат. Нашата работа нема да застане тука. Само да потсетам дека пред една недела беше промовиран еден извештај на ЦПРМ, не е тоа СДСМ, не е организација близко до нас, во која што се прави по 133 индикатори се оценуваат институциите, 19 институции, министерства за својата транспарентност, отчетност и одговорност. Нешто за што Никола Гуревски многу сака да збори. Бидејќи бев поканет како учесник на една од нивните школи надвор од Македонија, присуствував на презентацијата, фрапантни се бројките што може да ги добиете. 25% е по сите индикатори проценато Министерство за земјоделие како отчетно, одговорно и транспарентно во делот како се трошат парите, каков е пристапот до информации, дали учествуваат граѓаните во креирање на политики, по сите 133 индикатори. На вкупната влада е 23%. Таму се нотира и оваа недоверба во владата. Меѓутоа, нема да застанеме, платежната агенција... Што ќе правите за да доедете до тие информации, кои ви се необходни за да може да извршите вашата работа, поради која сте таму назначени? Откако ние почнавме да добиваме информации кои што се официални на... од платежната агенција, ако отворите веб страната на платежната агенција, има само еден извештај, тоа е за 2013 година. Ако има за 2013, зошто нема за предходните, зошто нема за 2014? Од таму дојдовме до податоци за тоа колку за капелогонија во која што се Орце, Камче, Панделевски, Ексико, фамозната фирма, колку имат земено субвенции. И не ги демантира бројките, тие се точни официјални. Веројатно... Која е бројката? Подсетиме. Околу 3 милиони евра по одредени мерки кои што се објавени има за капелогонија во последните 3 години, значи над 3,5 милиони евра. Но такви случаи има многу. Затоа платежната агенцијата од која што ниту една информација не смее да излезе. Јас бев на состанок со директорката и моите напори ќе одат до крај. Затоа ја подигаме и отвараме темата во јавноста. Никој не може ако вела дека 100 милиони евра трошат, за секој едно евро треба се одговара. Секој едно евро треба се знае кај иде. А не 100 милиони евра. Бевте во Битоло и во Велеси, таму поднесовте и пријави кривишни против некои од раководителите на подрачните единици во на Министерството за земјоделие во овие два града. За што станува збор? Што откривте таму? Раководителот на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Битоло, Илија Сарбиновски, заработи две кривишни пријави. Првата е поднесена веќе до обвинителството за организиран криминал и корупција во Скопје. И само да ве подсетам, ниту Груевски, ниту министерот, ниту било кој друг, ниту ВМРДПМН не ги демантира нашите наоди кои што беа констатирани со договорите кои што биле правени. Станува збор за договор за заемна размена на земјоделско земјиште помеѓу ЗК Пелогонија и фирма на супругата на Илија Сарбиновски, каква што законот не познава. Таква постапка на заемна размена на земјиште не постои. Постои постапка како земјиштето може да се добие. Со оглас, со постапка, со понуди. И тоа е законската постапка. Имаме... Како дојдовте вие до вие? Министерот го призна тоа. Министерот го призна тоа дека за многу други договори има поведено интерни постапки. Ја побарав за кои тоа договори има поведено министерот интерни постапки. Повторно молки од кабинетот на министерот. Што се однесува до договора, значи за Сарбиновски и оправдувањето на министерот беше последната констатација дека земјоделскиот инспекторат треба да констатира неправилности. Ја дојдов до материјали, документи од неговиот сектор, од неговиот раководител во службата
во Министерството, раководител на сектор, кој што, доставувајќи ги до нас податоците, значи ово е еден случај за кој што ние побаравме и добивме информација. Побаравме и добивме досие и веднаш се виде дека постои незаконитост. Земјоделскиот инспекторат со записник констатира дека договорот на Илија Србиновски во кој што он е внесен е незаконски склучен, дека е реализиран и нема понатамошна причина оправдување зошто не е разрешен. Зошто година и пол откако министерот знае и можел и требал да знае за постоење на ваков договор за кој што веднаш го побаравме и добивме, значи, сакам да кажам, податоци, информации, документи од раководителот, веднаш се констатира дека има незаконност. Што е била земјоделците на теренот? Еве, Битола, Велес, конкретно, за овие случаи? Информациите од Велес и од Битола... Бидејќи видовме и некои земјоделци, за кои постои сомневање дека се активисти партиски, кои ве спречува, односно, ве отврла вашата мисија која имавте во Велес, например, бевте отфрлени од нив, затоа што сметаат дека се е во ред и затоа што СДС практично им попречува во добивањето на субвенциите, но од друга страна има земјоделци кои се жалат на кои се... Не, точно. Јас првата работа што направив во Министерството е од официалниот пресцентар побарав субвенциите да се исплатят на време. Онака како што Никола Груевски и Ставрески предвиделе во своите програми за финансиска поддршка, таа програма донесена од владата, кај што пишува дека во септември се исплатят тие категории, во октомври се исплатят за други мерки. Вие култури. Тоа откривте тоа... дека не се исплатя врз база на документација која е... Добивте во Министерството или врз база на поплаки од земјоделци? И врз база на информација, врз база на поплаки, но не беше дементирано од ниту една страна дека се исплатени субвенции за 2015 година. Министерот информираше дека за 2014 се исплатят по програмата од 2014 со буџет од 2015. Јас зборам за крајните рокови кои што они ги пропишале септември, октомври, ноември за лозарство, поделство, за добиточна храна. Некои земјоделци дека им се исплаќаат, некои не. Не, апсолутно, сите земјоделци беа едногласни при сите посети и средби дека нема човек кој што пред моето прво излагање имаше добиено субвенции. После притисокот од наша страна започна селективно на начин на кој што тоа знаат добро да го прават. Тоа сега одредена исплата се исплаќале селективно. Апсолутно. И кој е бил критериумот на селективност? По партиски клуч? Критериумот на селективност се знае. Кај нас помина и на терен, и во кабинетот, и во канцеларијата, еден куп на луѓе, земјоделци вистински, кои што нема добиено субвенции за 2011-2012 година, пример. Сега, имат... сега во 2015 нема добиено, имат судски пресуди, правосилни извршни судски пресуди, за кои што, по кои што не им се исплатуваат. Ако кажал судот дека мора да им се исплати, мора да им се исплати. Имат решение од агенцијата со кој што им се добро, од 2011-2012. Да не зборам за оние кои што намерно, со намерни грешки административни, кои што ги прават инспектори и луѓе вклучени од власта, ги одбиваат. Значи има повеќе категории. Некои кои што се одбиваат, воопшто 4 до 5000 земјоделци се одбиваат за субвенции и тоа по поплаките од земјоделците се врши партиски. Другиот дел, оние кои што ги исполнуваат сите услови и по нивните добиле решенија, добиле судски пресуди, се мачеле, но не добиваат субвенции. Зошто? Таква е волјата едноставно, затоа е затворена платежна агенција. Затоа што не се членови на партија, затоа што не разбирам. Комплетно селективно е доделувањето на субвенции. Ако платежната агенција нас не ги овозможи пристапот до сите информации кои што мора да го направи за сите претходни години, кои се корисници на фирми, правни, физички лица на субвенциите од буџетот, тоа не се пари на Горевски, тоа се државна мерка субвенциите, не се негова измислица, земјоделците го полнат ова година буџетот, а после ги добиваат после две години. Таа огромна неправда која што се случува. Меѓутоа, ќе мора да ја дознаеме вистината, ќе мора овие извештаи, овие бројки, овие податоци со име и презиме со корисници да ги дознаеме, да прашаме дали е вршена контрола, по кој основ се исплатени субвенциите, бидејќи и затоа е молкот од платежната. Бидејќи ако нам не ги овозможат податоците, ќе видите она што ќе видите кому он, она што кому не се плаќа. Да, она што го збориме ќе се потврди дека на голем дел од вистинските земјоделци мака мача да дојат до земја и до субвенции. А субвенциите одат кај луѓе и фирми блиски на власта. Како вие, што се прате да рековте еднаш оваа влада земјоделска не заради грижата како што рековте за земјоделие, туку затоа што доделувала огромни површини на земјиште државно на луѓе кои се блиски до власта по разни основи. Споменувавте платеници, споменувавте луѓе блиски до власта, бизнисмени и така натаму. Субрата Рој сега го спомнавте. На што мислевте при тоа?
Може да ја објасни. Токму тоа и констатиравме. Ако нас не ги овозможија пристапот на сите информации кој што до кој што ќе дојдем. И за тоа како се додолувале земјиштето и субвенциите, ќе дојдеме до констатација дека луѓе блиски на власта, фирми блиски на власта, таму се одливаат субвенциите. Оние земаат субвенции, ја земаат земјата. Огласот што сега во Свети Николе кога бевме на терен, макамачат луѓето да дојдат до 150 фамилии во неколку села, макамачат да дојдат до парче земја кој што не им се дава. А се распишува например... оглас. А од друга страна добиваат Весна Пемова, пратеник од ВМРО ДПМНЕ, кој што има договори за... конкретно пишува во договорите колку десетици хектари земја. Шефицата на кабинет на Трајко Велјановски, тоа е сопруга на актуелен пратеник од ВМРО ДПМНЕ, исто така на 20 хектари земја. Градоначалници од ВМРО ДПМНЕ, ќе дојдеме до имења на раководители, на директори кои што, затоа велам дека ова влада е земјоделска, затоа што пола пратеничка група очигледно добива земја и субвенции. Одредени луѓе кои што се блиски на власта, само да ви покажам. Ова е договорот за користење на пасишта на фирмата Natural Food Doyle, фирма која што е блиска на новинарот кој што ја брани со сите сили и власта ја напаѓа опозицијата, Миленко Неделковски. Под тековната состојба се гледа која е фирмата Natural Food, која е таму снимач. Има и фирма Wonder International која што фигурира како основач на Natural Food, кај што на денешен ден покажува дека управител е Миленко. Овој договор, со овој договор од 2009 година, тој се обврзал, он добива 186 хектари пасишта, за кои што треба да... Па тоа е околу еден рид, 25 фудбалски игралишта, да имат представа гледачите на Нова ТВ. 186 хектари за 25 фудбалски игралишта, на кое што треба да има 744 грла кози, односно овци. На денешен ден, дека проверат во Агенцијата за храна и ветерина, да видиме колку има регистрирано. Започнува со 60, односно 60 меѓу 80 грла, денес да има 131 грло. А каде се до 744? Мака мачат сточарите да дојдат, вистинските сточари до парче земја, до пасишта. Еден куп, значи огромен е бројот на луѓе кои што се жалат, а ваму гледаме, па затоа ќе ја фали власта. Има некоја козата, стои нешто, например, кога споменавте пратеничката Пемо, се занимава со земјоделие она? Она има договор. Да, договор, за земјиште? Незинот сопруг. И кој го користи тоа земјиште? Тоа треба да утврдат инспекторатот. Тоа треба, значи ако ги имаме ние сите податоци и од платежна агенција ќе може да се констатира на вистина зошто се земани, дали се обработуваат, дали се даваат по подзакуп на други луѓе без да се обработуваат или се обработуваат од други луѓе или се стојат необработени површините а се добиваат субвенции. Тоа е системот на злоупотреби преку кој што на крај Груевски ги злоупотребува земјоделците. Вистинските земјоделци мака мачат да дојдат до парче земји, до субвенции. Во јавноста се збори дека 100 милиони евра, ама земјоделците знаат дека не е така. Тоа се збори за другата публика. Ето тоа е до бројки да ме прашаме. Верите дека вистинските земјоделци не добиваат и не се задоволни, од друга страна, факт е дека има голем број земјоделци кои гласаат за ова. Апсолутно, ние, што е нашата констатација, токму затоа имаме изјави од терен. Токму затоа се сите поплаки од луѓето кои што, ако излезете на терен и се сретнете со вистинските земјоделци, тие ќе ви кажат, нивните огромни проблеми. Тоа земјоделците никад не имало, никогаш поскапо производство, никогаш не било поскапо вештачкото дјубрево, никогаш не биле понеквалитетни заштитните препарати кои што ги користат. Никогаш до сега, како во моментот, не имале проблем со цената на своите производи. Јаболкото е 9 денари, оризот е падната цена на сите. Со пласманот на производите. Ако ги споредуваме и сите официјални податоци, ќе видиме дека во Македонија најмалку земјоделството е стратешка гранка, затоа што имаме огромен увоз на храна. Анализата, но дали имате вие во вашите, еве и партиски да ве прашам, анализи,
Кој процент од земјоделците изразува подршка или симпатија кон ова влада? Јас сум убеден дека вистинските земјоделци не даат подршка затоа што се сретнавме со илјадници. Ја поминав стотина села и ги видов нивните клучни проблеми. Дори не се ни плашат веќе, дори нема страв. Него се охрабруваат и да ни дадат податоци, информација и да кажат сега имат на кого да се подпрат. Сега околноста што сме ние внатре и сме отворени за соработка и во нашите канцелари поминуваат огромен број на вистински земјоделци, ја открива вистината на површина. Затоа сметам дека не е реална констатацијата дека земјоделците дават подршка на актуелната влада, туку напротив. Околу бројките. Владата вели дека да одвојува 100 милиони евра годишно. Значи во овие 8-9 години колку што е на власт во МРДПМН, тоа доаѓаме до една бројка прилично респектабилна од една милиарда евра. Од друга страна, она што ние го имаме како податок до сега, во статистиката дека постојано се зголемува увозот на прехранбени производи, додека извозот се намалува. Да. Па имаме, например, балансот 350 милиони е извозот, додека 700 милиони е увозот. Ова покажува дека земјоделието на извест начин, барем во тој дел на производство на прехранбени производи, просто стагнира и назадува. На што се должи ова? Тие субвенции, каде се отидени тие пари? Може би некои не се исплатени, како што видите, но сепак, голем дел од тие 900 милиона кои ги избројавме во 9 години, се доделени во секторот земјоделие. На што се должи овој дисбаланс во увозот и извозот? Први, затоа што Македонија нема стратегија како ќе го развива земјоделието и ова е констатацијата дека не одат субвенциите не се една развојна компонента. Правин, дискутабилно е колку од субвенциите се исплатени. Според нивните бројки 140 милиони евра, кажам, во последните 3-4 буџети не се исплатени. Значи не станува збор за 100 милиони евра прва. Пари кои што влегуваат во земјоделието. Втората страна е ако ги имаме сите податоци и информации, а веќе се открива вистината, ќе се дознае до кои луѓе, до кои фирми, како устварија и новинари взимаат от овој огромен колач. И еден мал дел остануваат за вистинските земјоделци и за развод. Токму и затоа се фрапантни податоците на ова што го зборите. 350 милиони е извозот, 700 милиони е увозот. Су тенденција се зборува. Министерот во едно од емисиите кои што бевме заедно, кажа еден податок, вели дека ние 95% од храната е задоволена од домашно производство. Апсолутно неточно. Испод 40, околу 40% од производството ние го задоволуваме од дома. Се друго од увоз. 2006-та трговскиот дефицит во земјоделските производи во Македонија бил 49 милиони евра. Денеска е 150 милиони евра. Тоа министерот исто така го потврди во емисија. Не станува збор за наш податок. Или намалувањето на сточниот фонд, на крави, на овци. Овците од 1.200.000, фактички на терен има околу 500, официјално околу 700.000 граловци. Значи, или површините. 200.000 хектари во Македонија стоат празни. Не обработени. Тоа се обработливи површини кои што не се обработуваат. Тие не се дадени на никому. Огромно е намалувањето на површини, пример кај пченицата или кај шекерната репка. Значи, сега да имаме намалување на капченицата за околу 20.000 помалку хектари од предходно. Тоа значи помало домашно производство, а поголема зависност од увоз на храна. Но за да се сменат на вистина овие бројки треба огромен труд, огромна напор и енергија, да имаме стратегија, план како ги се развива земјоделието и субвенциите на вистина да ги добиваат вистинските земјоделци, луѓето кои што произведуваат, кои што заслужуваат и да вкупната економија го осети тоа. Да бројките кои што ги збориме се официјални ни покажуваат дека доделувањето на субвенциите има голем број на пропусти и неправилности. Ако беше така, ако реално 800 милиони евра влегува во земјоделството и предизвикаат раз, требаше да има разум. Требаше да има разум. Да. Факт е дека има федерација, фармери и така натаму, кои велат, ние сме окей со ова. Сосема
во ред и задоволни се од политиките на владата. А, па, ја затоа побарав денес, побаравме во предходниот период, токму лидерите на земјоделството, на земјоделците, да видиме дали они имаат добивано земја, дали колку субвенции добиваат овие лидери, така наречени во земјоделието. Гледате, тоа е една обшта политика на владата на манипулација во предходниот период, да сите синдикати и здруженија ги стави под партиска капа. Ја не се сложувам дека се тие представници на земјоделците. Тие се представници и ја штитат владата. Еве, ако ти дете сега времено отворнат тото. Формално правно тие се. Вие можете да ги речете како сакате, така наречени не, но формално правно тие и тие здруженија велат да, оке, влад. Не постојат други здруженија на земјоделци незадоволни кои формирале, бидејќи можат да формираат ако сакате. Постојат во овој период, оваа година се формираа неколку земјоделски здруженија, дури и синдикати кои што си го изразуваат својот став, кои што ги претставуваат на вистинските земјоделци. И тоа во текот на оваа година сме сведоци дека се формираа неколку такви групации, здруженија и синдикати кои што ги има на територијата на цела Македонија и кои што мислам дека работат, функционираат и го кажуваат ставот на вистинските. Да прашам, на овие милиарда 900 милиони во 9 години кои би требало да бидат исплатени субвенции, имаме дополнителни 90 милиони кои во периодот од 2007 до 2013 година Европската унија ни ги стави на располагање во рамките на програмата ИПАРТ. Многу се говореше за тоа, последно е дека од тие 90 милиони се искористени едва 5 милиона, што е многу мала бројка. Не знам кој дел е вратен и дали Европската унија веќе има повратено добар дел од овие средствата, бидејќи не ја постигнале целта 2013-та, поминале сме веќе 2015-та. Зошто не се користат средствата? Некои ви ги дава тие пари, тие не се пари на нашите граѓани, тие се пари на граѓаните на Европската унија, и тие пари не ги даваат за да ни помогнат во развојот на земјоделието, и тие пари не се користат. Просто делува абсурдно. Токму така, 15,6 милиони евра само за 2014 година се пари кои што се вратени веќе во буџетот на ЕУ, а можеле да бидат инвестирани во македонското земјоделство. Добро рековте, не се тоа информации кои што не се потврдени, тоа се официјални, околу 90-88 милиони евра се предвидени во овој 7 годишен период на програмата 2007-2013. Во Европска унија не ги кријат информациите, да, пристапот е јасен. 4 до 5 милиони евра се само искористени, околу 34,5 милиони се вратени и дури во последната година претходната 18 милиони евра се пренасочени од земјоделието во други компоненти на ИПА, значи пак земјоделието ги има изгубено. Ова покажува дека акцентот на развојот на капацитети, на кадри, на политики, на сето она што како капацитет треба да го имаме, но оваа влада не е на користењето на средства, бидејќи користењето на ИПАРТ и на средствата од ЕУ, бидејќи кој што рековте се пари на граѓаните на ЕУ, мора да знаеме секој еден евро каде е потрошено. Не е како средства со кои што располагам Македонија, пример, реализирајќи ги преку платежната агенција. Ова се пари кои што можеле да бидат внесени. Јас на вистина се чудам. Министерството има околу 40 на подрачни единици, самото министерство. Да. Дополнително агенцијата за поддршка на развојот на земјоделието, кој што има тоа врска и нивна попис и опис на работни задачи е да даваат советодавни улоги, да ги обучуваат луѓето, граѓаните, земјоделците, да им помагаат во сето ова, да бидат на терен со луѓето, се со цел да ги информираат како да се додаде. Треба да биде и цел на постоењето и на Министерството, на агенцијата и на сите сектори кои што се внатре во Министерството, а се задолжени за спроведување на ИПРДОТ. Сметам дека треба во наредниот период да се стави акцент многу повеќе да овие пари се користат. Жалосно што констатираме една таква лоша состојба која што се враќаат. Не ми дадов тој, или може би не јас да. Не разбрав. Кој е одговор зошто не ги користиме тие пари? Подарени? Некому пречат, што е работата? Па сметам дека користењето на средствата од ИПАР, како што кажа, е под надзор. Треба да биде транспарентно. Треба да биде транспарентно, треба да има отчетност. Да. Веројатно или не се сака да се има контрола над овие, не сакаме некој да ни контролира како тоа ги трошиме парите, или немаме доволно развиени капацитети. Да. Добро, доаѓаме тука некаде
пред крај на, на разговорот, сега да ме прашам малку, ви фали ли кабинетот на Заев, каде бевте шеф на кабинет и каде бевте во, вклучени во процесот со бомбите и така натаму во една доста адреналинска ситуација? Па мислам дека оно што заедно со подводството на председателот Заев, кој што го промовираше и го водеше овој проект Вистината за Македонија, дадовме како, како некој кој што беше до него постојано и ден и ноќ, како шеф на, на, на кабинет, дадовме еден, еден максимум, направивме една работа за обзнанување на вистината, на сето оно што се случувало во, во Македонија, поврзано со, со ова криминална власт на, на, на Груевски, Мјалков и на останатите. И тоа ќе остане забележено, сметам дека, дека е во историјата. Беше многу напорно, многу тешко во целиот овој период, но кога е во прашање еднината, Македонија, генерациите и бидејќи сумот една генерација која што сака да се бори за, за оваа земја на принципиални основи, да, да направиме еден нов концепт, еден нов систем на вредности да вратиме во државата, и во кабинетот, и сега на оваа позиција, сметам дека ќе го дадам максимумот, бидејќи имаме одговорност пред околу, идните генерации, да, за она што... Се разбира. Но во кабинетот, без работејќи во кабинетот на Заев, предпоставувам дека, не знам кој како имал пристап до тие аудиоматериали, но предпоставувам дека знаете како се чувале тие материјали. Од СДС велат дека гарантираат дека тие материјали нема да бидат злоупотребени да излезат. Но, од друга страна, слушаме дека во она лабораторија, фабрика за фалсификување, како ја нарекуваат, во Чаир на Џон Кенеди, дека се веќе најдени некои аудио файлови. Имате ли предпоставка за што станува збор? Што се однесува до материјалите кои што се на граѓаните на Република Македонија, а ги во моментот ги има Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи бев директно вклучен во, во целата работа, може да кажам дека пристапот на, на председателот Заев беше апсолутно максимално внимателен по поглед на, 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 на материјалот. Пристапот беше негов, кога доаѓавме до, до пресконференција на која што се објавуваа одредени материјали, прв кој што ги, ги преземеше од председателот бев јас, се со цел да со стручните служби во, во партијата ги подготвиме материјалот кој што се презентираше пред граѓаните, кој што покажа кој е лицето на оваа власт и ја разобличи власта, која што во моментот гледаме дека бидејќи паднена во, во очи и безлислез од она што и од функционирањето на специјалниот обвинител и бегањето од анкетната комисија и одговорноста со која што ќе имаат во поглед на, на истрагите кои што се случуваат во наредниот период, па вклучително и функционирањето на, на министерството за внатрешни сега манипулира со одредени фабрики за лични карти за податоци или слично. Кога беше нивен министерот за внатрешни, не открија ништо. Кога дојде министерот од СДСМ, генералниот секретар Оливер Спасовски, се виде новото лице на, на функционирањето на токму ова, на, ова министерство, кое што беше штаб, ако се сеќавате, наречено од, од министерката за внатрешни работи, во кое што просторија имаше за, за, за ВМРО, кое што се нарекуваше ВМРО, МВРО, и, и институција која што беше под целосна контрола на ВМРО ДПМНЕ. Да. Истрагата е таа која што треба да, да, да обзнани кој и како ги има дадено и како овие материјали се за кои што дури во истрага се збори излегуваат работи од предизражна постапка која што што е тајна од медиуми платени односно блиски портали блиски на власт. Истрагата е таа која што максимално професионално треба се заврши својата работа и да одговори на сите овие прашања. Преслушкувањето првин беше, ако се сеќавате, наречено од Груевски дека станува збор за сечени, лепени, монтирани, дека се од странски служби, за да со меѓународни извештаи се констатира дека е од од ДБК. Меѓународниот извештај на Криве констатираше дека е поврзаноста на власта фамилиарна во, во оваа управа за, за безбедност и контраразузнавање. Тоа значи кој прв располага со, со овие податоци од каде може да. Зошто не ги давате на специјалното јавно обвинителство? Па мислам дека претседателот Заев, тоа е потврда на
Тоа е потврда на грижливоста на председателот за материјалот кој што е, како што кажав, собственост на граѓаните. Не со работка со специјалното обвинителство, како што види самото со социјалното. Апсолутно, апсолутно. Ние имаме кореспонденција со обвинителството и сметам дека СДСМ со сигурност ќе се исполни оваа обврска од договорот од Пржино, тогаш кога ќе бидат создадени сите услови, овие материјали во кои што има огромен број на приватни снимки и физички простор околу запитите услови кои што треба да ги исполнува обвинителството, се со цел да бидеме гарантори во целиот овој процес дека материјалите нема да излезат, дека ќе бидат чувани и дека со нив ќе се поставува така како што треба, се со цел да немаме дополнителни фабрики какви што знае оваа власт да манипулира и крие. Уште нешто да не ви останам должен, да ви овозможам да го коментирате. Во продукцијата на Нова имаме емисијата Контравести и во една прилика ве закачивме околу тоа, бидејќи вие сами се залагате дека институциите треба да бидат департизирани. Од друга страна, видовме како во салата на Министерството за земјоделие велите дека СДС барао оставка од министерот. Од позицијата на Министерството за земјоделие. Тој тип на пресконференција би требало предпоставам да се прават одговорницата на СДС. Апсолутно, пресконференцијата која што беше во Министерството, беше на и барањето на оставка на Министерот е на база на конкретни случаи кои што ни беа документирани, за кои што покренавме кривични постапки и кривични пријави поднесовме до обвинителството за организиран криминал и корупција, а за кој што министерот знаел, можел, требал да знае и немавме демант на сите наши докази и факти кои што ги презентиравме. Токму ради тоа што станува збор за постапки кои што се и материјали, документи откриени внатре од самото министерство, беа обзнанени од министерството и затоа сметаме дека од таму треба да ја побараме оставката на министерот, да се замине за да овозможи нашето функционирање и работата на мене како дополнителен заменик министар во целиот овој период, да исполниме духот, одредбите кои што се од Пржинскиот договор и од Законот за влада, се со цел да безбедиме слободни и фер демократски избори и да овозможиме притисок над земјоделците и нивно корумпирање за време на избори, за кое што и во наредниот период ќе разговараме, ќе обзнануваме, ќе презентираме и дополнителни факти, податоци, договори за тоа како се работело во изминатиот период во Министерството. Лјупчо Неговски, дополнителен заменик министер за земјоделие, ви благодарам што бевте гостите. Благодарам и на вас и на вашите гледачи.